почитувана председател на комисијата, почитувани колеги, почитувана јавност, почитуван колега Митревски. Не се сеќавам дека имаме дебатирано во претходниот мандат на Комисија за финансирање и буџет со вас, бидејќи вие не дебатиравте. Тука знам беа колешката Марија Ѓоргиевска, колегата Диме Велковски, но добро е тоа што сте не слушале или ви прераскажале што биле дискусиите овдека. Сега вака, кога се разговара за буџет, треба да се стави акцентот на бројките и визијата за следните 4, 5 или 1 година во зависност од програмата, а не на перформансот на говорница. Перформансот и буџетот и бројките не одат едни со други. Кога сме ки буџетот? Главната цел ви беше да прикажете дали власта, институциите се способни да наплатат она кое што треба да си го наплатат како држава. Јас ќе ви кажам неколку податоци. Првиот, вака најфрапантен податок, е тоа дека царината, како е најголемите полначи на буџетот, за 100 дена во оваа година, споредено со истите 100 дена преходната година, наплатила 48,8 милиони евра повеќе пари или 3 милиарди денари. И кога се прашуваме што се случувало лани, доблесно е како опозиција си побарате одговорност зошто тие пари не завршувале кај граѓаните во народниот буџет, туку можеби завршувале како што гледаме кај Крмзов и кај компанијата на вашиот патрон од Струмица. Понатаму, УЈП, треба се запрашаме зошто на истата економска активност во државата оваа година имаме 20% поголема наплата. Треба да се запрашаме зошто има поголема наплата на патарините, а можеби вие лично треба да се запрашате зошто требало да дојде нова власт, нов директор на ЈПДП и да почне да асфалтира поинтензивно и следната година, кога се одите до дома, голем дел од тој автопат да биде пуштен, а 7 години човек немаше по автопатот. И тие се работи кои што, како една опозиција одговорна, која што претендира можеби во иднина да биде опција помеѓу граѓаните, доблесно е прво да ги каже грешките и зошто ги изгубиле изборите, бидејќи убедувањето на нас и јавноста дека се било супер, дека рози цветале, а дека никој од тоа не го забележал, е дополнително подценување на гласачите. Дополнително ги подценувате гласачите, кои што според вас не знаете зошто гласале против вас или за некој друг. Вие сте убедени дека сте биле најдобри. Вие сте убедени дека сте граделе. Вие сте убедени дека со 130 возиме до Охрид. Вие сте убедени дека градско прием со 130 на саат возиме. Не почитуван колега, ни тој пат 7 години бевте, не го завршивте. За тоа ве казни народот, а не ве казни народот заради нешто друго и ве молам да го мислиме на дигнато ново собрание и да се однесувате согласно реалноста која што е во општеството, а не имагинарната реалност која сами си ја поставувате, па потоа ја браните или напаѓате. Благодарам. Благодарам. Контра